Во чест и спомен на некогашниот фудбалски голман Ѓорги Стојко Пивка во градот Штипке се одржи првиот меморијален турнир кој ќе биде од меѓународен карактер. На првиот меморијал се поканети и ќе настапат екипите во кои тој некогаш настапувал или бил тренер. Градот Штипке биде домаќин на фудбалски клуб Мајалакс, организатор на првиот меморијален турнир Ѓорги Стојко Пивка. До мен е председателот на фудбалски клуб Мајалакс Владко Манев. Зона, како течат подготовките и кои се екипи ќе настапат на овој проп меморијал? Така е, овој викенд фудбалски клуб Мајалакс ќе организираме турнир за деца родени генерација 2005-2006 за турнир меморијален за нашиот познат легенда голман на Штип Ѓорги Стојков Пивка. Мислам дека тој веќе околу 20 години беше голман во овој град Штип, во Брегалница. Кариерата како тренер е заврши во Мајалакс и наша цел е неговото име да остане вечно запаметено во фудбалот. Ово ќе биде прв турнир, се надеваме дека секоја година ќе го негуваме, ќе го шириме и ќе биде традиционален. Колку екипи ќе настапат и кои ќе видат термините и каде ќе се одржува турнирот? За прва година одлучивме на турнирот да учествуваат екипите кои што оставил Ѓорги Стојков Пивка в печаток. Тоа ќе бидат екипите на Брегалница, ќе бидат екипата на Марек од Бугарија, Мајалакс, имаме голема добра соработка со Постолов Пандев од Штип и наш гостин, кој што исто Вардар од Скопје како еден од најдобрите на квалитетните екипи за да турнирот биде во високи квалитети на фудбал. Каде ќе се одржува терминот и термините кои ќе бидат, во кои деништа? Значи, термините ќе сабот и недела викендот, почнувајќи од 18:00 сабота на вештичката трава на Белобрдо, недела од изутрина од 9:30 ќе почнат полуфиналните и финалните надпревери се до 12 часот. Турнирот ќе биде доделени наградите и турнирот ќе биде завршен. За прв пат, значи, ќе биде ова одбележување на Ѓорги Стојков Пивка. Еве, рековте дека ќе настапат повеќе екипи. Каква е соработката досега со тие екипи и што очекувате понатаму? Значи, сите овие екипи имат големо мислење за Ѓорги Стојков, за нашиот голман тренер, бидејќи сек да има работено најмалку по 5 години, сек да оставил добар печаток, позитивен печаток и едногласно, со една мисла, сите се нафатија да дојдат без никакви проблеми. Значи во саботата надпреварите ќе бидат во ноќи термин од 18, а во неделата утрински од 9:30. Па да, гледаме, бидејќи се работи за деца, да ги искористиме ова топло време, да нема некакви последици по децата, така да термините се добри и еве ги покануваме сите љубители на фудбалот или негови пријатели да дојдат да го погледнат, да погледат малку децата во чест на нашиот фудбалер тренер Ѓорги Стојков Пивка. Исто така викенд в сабота 21:00 во хотел Изрев ќе има промоција на книга на голман гума за Ѓорги Стојков Пивка. На стадионот во Белобродо утре сабота во 18 часот ќе играат Мајалакс и Брегалница, а од 19 часот екипите на Вардар и на Марек играат од генерацијата 2005 година. Истовремено во истиот термин ќе играат и екипите од генерацијата 2006, фудбалска академија Постолов Панда против Вардар и Мајалакс против Марек. Во недела од 9 часот и 30 минути ќе се играат полуфиналните надпревари, а од 10 часот и 30 минути финалниот надпревар, пошто ќе се оди церемонијално доделување на награди на најдобрите екипи и поединци.